Здраво на сите, добре дојавте во Token Pad од Македонија. Добре дојавте во упштено видео каде што денес ќе обработуваме темата за сите апгрейди на Ethereum мрежата. Имено станува збор за утрешниот апгрейд, популарно наречен како Шангај апгрейд или Капела апгрейд или како што Ethereum фондацијата милува да каже Шапела апдейт. Што се случува на ова Шапела апдейт? Имено останува збор за апгрейд каде што има бенефитот ќе биде за сите корисници кои користат Layer 2 солуции, односно вториот слој на Етериуми ќе станат поевтини за користење и исто така за сите тие децентрализирани апликации и протоколи изградени на Етериум и за нив ќе стане Етериум поевтин за користење и на нивните Layer 2. Ова исто така ќе има една негативна последица, а тоа ќе биде тоа што најверојатно цената можеби ќе се одрази негативно на цената на Ethereum. Зошто го велам ова? Затоа што сите што веќе имаат стекувано штедат Ethereum на самата блокчейн мрежа на Ethereum ќе можат да ги тргнат своите заштеди од Ethereum, што веќе се заклучени од краја на 2020 година. Моментално имаме, како што гледате, преку 17 милиони Етериуми кои можат да бидат тргнати од мрежата и дел од нив најверојатно ќе бидат и продадени затоа што од краја на 2020 така да има луѓе што ќе бидат во профит и ќе сакаат тоа да го материализираат со продавање. Овие 17 милиони Етериуми представуваат дури 15% од залихата што е на пазарот. Значи тоа станува збор за еден голем број, голем дел од сите тие Етериуми кои се на мрежата. Овие 15% моментално се стекувано на 550.000 валидатори на Ethereum мрежата. Ова прави најдецентрализираната мрежа после биткоин, најдецентрализирана мрежа во целата крипто индустрија. Со овој апдейт, како што реков, Layer 2 ќе станат, односно вторите слоеви ќе станат поевтини за користење и тоа ќе отвори пат за наредни големи апгрейди што се многу битни и сега ќе навлезам во тие наредни апгрейди. А тоа се The Search. The Search е апгрейд кој што ќе му даде брзина и скалибилност на самиот Ethereum и на rollups, сите rollups, но исто така и на самата Ethereum мрежа преку шардинг. Тоа е, можам да кажам дека тоа е дефинитивно еден многу масивен голем апдейт на самата мрежа и тоа значи дека валидаторите ќе имаат помалку за работа, односно сите тие информации како трансакции што идат на самите валидатори ќе се поделат на мали наречени шард, односно парчина би рекле на македонски, што ќе ја направат самата мрежа побрза и поевтина за користење. И тоа дефинитивно ќе биде една многу голема промена за самиот протокол Ethereum. Исто така, ова ќе отвори врата на уште поголемна, помасовна употреба на Ethereum блокчейн, затоа што ќе биде возможно со шардинг ќе биде возможно да се да бидете валидатор со мобилен телефон или со таблет, замислете. Фантастично, значи. Еве тука тоа го имам запишано. Наредниот овој апгрейд, инаку by the way, морам да кажам дека би требало според Ethereum да се случи до крај нова година, така да можно е до крај нова година да очекуваме многу побрз и поевтин Ethereum за користење. Голем апдейт, дефинитивно. Наредниот апдейт, голем апдейт е The Scourge. Сега, The Scourge Updates е нешто што ќе помогне за децентрализираност и
за да се оттргне било каква цензура на самиот блокчейн, затоа што за тие што се подобри запознаени, знаете дека имаме валидатори кои што презентираат голем дел од стейкинг удел на Етериум, со тоа значи имаат големо право на глас и може многу работи да сменат и исто така можат да на некој евентуално да му дозволат или да не му дозволат да учествува на одредени протоколи. Тоа не знам зошто никој не го нема спомнато, но меѓутоа тоа и се случува. Ние имавме ситуација каде што цензура на самиот блокчейн се случи со Торнадо Кеш. За сите тие што следат, знаат, запознаени се, за тие што не знаат, да знаете дека веќе имавме одредена цензура на самиот Ethereum блокчейн. Така да Scratch наредниот голем апгрейд трет по ред, што треба да се случи, најверојатно тоа би се случило следната година, во текот на 2024 година. Наредниот голем апгрейд е The Verge. The Verge е апгрейд што е поврзан со блоковите на верификација, односно ќе биде многу побрзо и полесно за верификација на блокови. Тоа значи дополнително ќе ја направи самата Ethereum мрежа и сите Layer 2 солуции, односно втореви слоеви да станат исто така побрзи заедно со Ethereum. Сега, исто така, многу битен апдейт, The Purge. Ова се однесува на можноста за да бидете валидатор. Што значи ова? Ова значи дека моментално за да бидете валидатор вие мора да имате минимум 1 терабајт на својот компјутер за да можете да ја зачувате цела историја што преходно се случувала на Ethereum мрежата. Сега со ова, после овој апгрейд, The Purge, тоа нема да биде потребно и дефинитивно тогаш ќе биде моментот каде што секој од секаде на било каков уред, мобилен или таблет, било што, на помали апарати со помала меморија, да може секој да биде валидатор на самата мрежа. Значи ова дефинитивно ќе го дозволи тоа The Purge. И последниот апдейт е The Splurge. Што значи тоа? Тоа значи кога веќе сите тие нови апдејти што ги спомнав, 5 со се мерџат, значи со спојувањето, сите тие коцки да се соберат како една импозантна слика, значи тој мозаик да се склопи и да имаме една импозантна слика за Ethereum и за сите негови апдејти и да дојде Ethereum во полн сјај, она како што е замислено од самите програмери. Така да, значи, дефинитивно имаме големи апдејти на Ethereum и очекувам големи промени што веќе се најавија да го зацврстат второто место на Ethereum на маркет капитализација во крипто пазарот. Така да, ако немате купено до сега, следете го крипто пазарот, ако евентуално имаме сега пат после Шангај апдейт, добро е да имате и некој Ethereum за како ваша инвестиција за понатаму, затоа што Ethereum дефинитивно ќе го зацврсти своето второ место со овие апдејти и ќе го осигура тоа второ место што моментално ќе биде една многу позитивна работа за Ethereum на долг рок. Тоа значи дека Ethereum уште наредните 5 до 10 години според Ethereum треба да се направат сите овие апгрейди и да го направи Ethereum да го зацврсти на второто место на маркет капитализација. Со овие апгрейди што Ethereum веќе почна да ги прави со мерџот и со ова нареден The Surge што треба да се случи до крај на оваа година, сметам дека Ethereum дефинитивно ќе го зацврсти своето второ место во крипто пазарот. Така да, ако некој од вас се надева на некои Ethereum убици, така Ethereum Killers, популарно накажано, дефинитивно Ethereum нема никаква конкуренција
некој што може да го тргне од второто место. И мислам дека со овие наредни апгрейди само ќе го зачува тоа второ место, евентуално што би можело да биде загрозено од други слични платформи на паметни договори. Дефинитивно Ethereum е нормално средство, криптовалута, што е многу добра инвестиција од денеска гледна точка, па за наредните 5 до 10 години дефинитивно, освен ако не се случи некоја чудо да излезе некоја платформа што може да го премине ова и да биде подобра во многу работи од Ethereum. Јас лично би бил изненаден доколку би се појавила една таква платформа, едноставно затоа што од многу причини, но меѓутоа најбитната причина е децентрализираноста. Имаме повеќе од половина милион, над 550.000 валидатори на мрежата. И со овие апдейти, замислете, ние можеме да дојдеме многу лесно до неколку милиони валидатори. Да не зборуваме за самата мрежа и употребата. Ethereum со овие апгрейди мислам дека ќе биде нешто што ќе остане за наредните барем 5 до 10 години, дигитално средство што секој еден што инвестира во крипто треба да го има. Така да, ова беше се за денес и следете на Token Paddock, ставете лайк, шерувајте, споделувајте и коментирајте. И исто така, ве молам, дајте вие ваши предлози, зашто би сакале наредното видео да зборувам, за која тема сакате да се покрие, така да јас ви стојам на располагање на Token Paddock заедницата секогаш и тука сум да одговорам на вашите барања. Почитувани, се гледаме до наредното видео.